И оваа година, како и секоја година, ние стандардно имаме едно сегментче што си го викаме како се пуштаат познатите. Значи, да видиме како се пуштаат познатите и оваа година во сегментот како се пуштаат познатите. Ајде да видиме. Со кој ќе започнеме? Да видиме. Океј. Зоран Заев. Како се пушта Зоран Заев? Ја мислам, Зоран Заев се пушта со зборовите: „Женска, дај ми шанса, после една вечер со мене нема да знаеш како се викаш.“ Ајде да видиме. Аха. Христијан Мицкоски. Како се пушта Мицкоски? Мицкоски нема В во презимето, така? Нема. Значи, он може би, он се пушта со тоа што на женските им вика: „Ми фали В во презимето, ќе ми ја дадеш ли твојата В?“ Али Ахмети се пушта многу едноставно. Тој зима женска и вика: „Нусе, не знам дали си од СДС или ВМРО, не знам дали ти требаат минимум 62, ама со мене и тебе во коалиција ќе ти гарантирам 69.“ Ова е најлесно од се. Груевски се пушта чисто, јасно со зборовите: „Хеланија ми хелизет.“ Па човекот е во Унгарија, како мислите дека се пушта? Мора така да се пушта. Ајде, видиме. Знам Петре кај се пушта, ама како не знам. Петре се пушта. Петре може вака да се пушта, може да и рече на девојката: „Девојко, ако сакаш грубо, ама збориме ептен грубо, ако сакаш со давење, да се чекаме у центар, воздухов таман е.“ Ајде да видиме кој е следен, имаме некој следен? А, сега кај го најдовте? Овој се пушта, вика: „Женска, можда не е Водици, ама не е доцна да го фатиш крсто.“ Не знам, не знам. Не знам. Не знам. И последно нека биде, последно. Го прашавме Миленко како се пушта за Валентен, ама да знаете, тој ни кажа: „Не славам ја празници измислени од капиталистички, неофашистички американски свињи, ја славам Трифун“, на што Трифун реагираше со: „Фала, Миленко.“ Фала.